Стариот и дотраен мост на река Брегалница, кој страдаше во поплавите во февруари оваа година, ќе биде срушен и на негово место ќе се гради нов мост со нови технички решенија. Ни изјави денеска градоначалникот на Општина Црновци, Блаже Станков, и додаде. Проектната документација е веќе готова. Средства исто така за мостот се одобрени преку Светска банка, помошта од Светска банка од поплавите. Меѓутоа, сепак во момент, значи, неизвестно е кога би овие средства стигнале за да пристапиме кон распишување на тендер. Јас се надевам дека тоа нема многу да забави, со оглед на тоа што веќе министерот потврди дека ќе почекаме уште извесно време и доколку средствата не стигнат, да почнеме со средства од владата на Република Македонија. Инаку во теки изградбата на регионалниот патен правец од Видовиште до Теранци. Што се несе до мостот, значи ја можам да кажам дека и покрај тоа што постои забрана, мостот се користи за лесни возила. На некој начин утврдивме дека мостот не е опасен доколку поминуваат само лесни возила, меѓутоа повремено се појавува да поминат и тешки возила. Тоа може да биде, значи, катастрофално. Меѓутоа, еве сега со самото завршување на патот Видовиште-Теранци, значи добар дел од граѓаните кога имаат потреба да заменат за Штип или за Скопје, го користат веќе овој алтернативен пат. Меѓутоа, еден дел исто така, значи, во кој се патот преку Зрновци-Виница. Жителите на Зрновци, за да стигнат до Кочан и останатите градови од овој дел од државата, ќе треба да се стрпат уште неколку месеци до конечната реализација на изградбата на мостот на река Брегалница.